Под мотото «Не покори слобода», Македонија денеска одбележува 82 години од почетокот на антифашистичката борба. Традиционално и годинава се чествуваше на платото пред владата, каде беа присутни представници од Сдруженијата на борците. Свежот свеќе положија бројни странски делегации како и сојузот на борците, но сепак, иако Скопје беше поприлично раздвижено, пред владиното плато беше само мала група на луѓе кои оддадоа почит на оние кои 1941 година исправено тргнаа по цена на својот живот да се борат против окупаторот, за денеска нивните поколенија слободно да шетаат. Едно од повеќето востанија што беа низ Македонија, ово е најуспешното кое круниса со ослободување на Македонија и постана држава, еве денеска имаме како независна, треба да се сочува, треба да ја почитуваме, да ги почитуваме младите животи што ги дале младите борци за оваа држава. Но, сепак по младите генерации денеска изостана, па да не беа делегациите и двајцата представници на НОБ, платото пред владата ќе останеше празно. Иако требаше да биде полно, да се оддаде почит на оние кои го дадоа живото за денеска да сме ослободени од оковите на окупаторот, платото пред споменикот на ослободителите на Скопје секоја година е се попразно. Раде Велјановски, член на Сојузот на борци, вели дека овој ден е еден од најголемите државни празници на Македонија, бидејќи нема ништо позначајно од слободата, па затоа треба и почитта достоинствено да се покаже. Мислам дека малку затајуваме, ние затајуваме, треба и помасовно и постојано да се зборува за младиве поколенија да знаат како настанала ова држава и како е слободата добиена. И да се укажува на младите луѓе дека држава не дошла така, туку добиена е со големи жртви. Како минатата, така и оваа година странските делегации беа дочекани на платото кое е во незавидна состојба. Жардинерите и понатаму стојат неисфарбани, плочниците испокршени, а подобра слика не дава ниту владината зграда.